Комитетот за светско наследство на УНЕСКО на денешната 47-ма сесија донесе одлука со која на Македонија и Албанија им се даде дополнително една година за имплементација на активностите за зачувување на светското природно и културно наследство на Охридскиот регион. Невладините разочарани од одлуката да се пролонгира рокот за ставање на Охридскиот регион на листата на светско наследство во опасност. Градоначалникот Пецаков оствари средба со евроамбасадорот Рокас, во фокус реализираните идни проекти, како и статусот во УНЕСКО. Идентитетот и јазикот не се дел од преговарачката рамка, нивната најдобра заштита е членството во Европска Унија, изјави евроамбасадорот Рокас во врска со извештајот на Европскиот парламент. Времето утре сончево со мала облачност, температура во интервал од 10 до 26 степени. Следевте Една минута вести на Охрид Ньюс.